за велосипедските патеки. Не ги гласате. Факт. Факт. Тоа е факт. Го баравте објектот парк. Парк, парк. Вашата министерка за култура ви дава финансиски средства на граѓаните на Битола. Треба да се стави во развојна програма да се отпочне. Вие гласате против собствената министерка за култура која што доаѓа од Битола. И тоа знаеме зошто добро го правите вие. Вие треба да му речите на министерката за култура таа да си поднесе оставка која е доблесна. Нема поддршка од матичната партија. Од собствената матична партија. Како ќе го објасните тој факт во јавноста? Не можете никако да го објасните. Даваат, помагаат, колку што можат, колку што сметаат. И не гласат. Целта е кочење. Кочење, вие знаете дека е тоа кочење. А тоа, дали некој ќе си даде оставка или не, добро, ви кажа градоначалнико, тука. Оставка треба да си барате во вашите редови. Не да барате од други. Вината, кај вас треба да ја барате?